Најави за денешните настани. Охридските пензионери продолжуваат со протестите за линеарно зголемување на пензиите. Поддршка од раководството немаат. Сдруженијето Храбро срце бара да започне трансплантација на срце кај лицата со механичка пумпа. Во Велгошти се одржа традиционалната вечер на Живко Чинго. Најмладите го чистеа Струшкото крајбрежје во проектот Екологија, дел од нашата култура. Македонските теквондисти заминуваат на светското првенство во Астана, Казахстан. За најавените содржини ќе ве информираме во дневникот кој започнува по временската прогноза. Останете со нас. Во Охрид денес свежо утро, а времето во текот на денот сончево со локална облачност, ветровито и топло со максимална температура од 30 степени. Попладне, локално, услови за слаби локални врнежи, дожд во текот на ноќта кон вторник, ведро и свежо. Утре во северозападна и северна Европа умерено облачно и нестабилно, ке има локални врнежи од дожд проследени со ветер. Врнежи од дожд се очекуваат и над Алпите и над Балканскиот полуостров. Во останатите делови од Европа сончево и топло време. На крајниот север, исток и југ од Балканскиот полуостров во вторник времето претежно сончево со локална облачност. Во останатите делови од Балканот зголемена облачност, а локално ќе има и слаби врнежи од дожд и грмотевици. Максималните дневни температури на Балканот утре од 23 до 32 степени. Во Македонија во вторник ќе преовладува претежно сончево време, ќе има локална облачност, ќе биде топло, а попладне локално во северозападните, западните и югозападните делови, на крајниот исток и југоисток слаби и локални врнежи од дожд. Минималните од 11 до 21, максималните дневни температури од 26 до 35 степени Целзиусови. Во Охрид во вторник не очекува сончево време со локална облачност и ветровито. Попладне нестабилно со локални врнежи од дожд и североисточен ветер. Минималната 17, дневната 28 степени. Во следните денови во Охрид сончево и се потопло време. Температурите во пораст. Во среда и четврток сончево и топло. Минималните температури 16 односно 17, а максималните дневни 29 односно 30 степени. Во петок сончево и топло време, утринска температура од 18 степени, а максималната 31 степен Целзиусов. Гледавте Метео на ТВМ во соработка со Трпе Инвест. Со Бизон Полимакс секоја идеја станува реалност. Лепи, зацврстува, запечатува. Со Бизон Полимакс секоја идеја станува реалност. Бизон Полимакс. Бизон, екстремно мокни лепила. Добре дојдовте во светот на Кармен Бау Центар. Во безпрекорно уреден продажен простор, купувањето во еден Бау Центар никогаш не било попријатно. Со гордост ви го представуваме нашиот шоурум Мараци, со најголем избор на плочки од мараци и санитарија од светски познатите брендови Грое, Колпасан, Идеал Стандард, Рока, Унитас. На располагање ви е нашиот архитект кој ќе ви помогне во осмислување на вашиот проект. Располагаме со најбогатата палета на ламинат во државава. Одберете од 100 различни дизајни на Swiss Chrono. Покрај стандардниот избор на фасадните системи Knauf и Бекамент, ви нудиме богат избор на професионален алат на реномираните производители Bosch и DeWalt. Кармен Бау Центар на улица Железничка. Ова лето, загризете го најсладкото венчини задоволство. Долго, топло лето исполнето со многу изненадувања подароци и најсладките венчини производи. Забави на најпопуларните плажи во Охрид, во најголемите Тамаро маркети и секојдневни супер вредни подароци на Супер Радио. Ново лето со венчини и Тамаро, загризете го најсладкото венчини задоволство. Ова лето, венчини лето во Охрид.
Добар ден, прво издание на Дневникот на ТВМ телевизија. Охридските пензионери продолжуваат со протестите. Тие и денес пред канцелариите на Сдруженијето на пензионери на Охрид и Дебрца го повторија своето барање за линеарно, а не процентуално зголемување на пензиите. Повторно изостана поддршката од раководството на Сдруженијето на пензионери на Охрид и Дебрца, но паднаа и обвинувања за криминалното работење на сегашното раководство, а беше побарана и нивна оставка. Охридските пензионери денес повторно излегоа на протест. Се собраа пред просториите на Сдруженијето на пензионери на Охрид и Дебрца со едно и единствено барање, тоест линеарно зголемување на пензиите. Бараат по 3500 денари повисока пензија за сите пензионери. Поддршка од раководството на Сдруженијето на пензионери и денес изостана. Поради тоа, учесниците на денешниот протест побараа оставка од членовите на сегашното раководство на Сдруженијето. Ристо Каледжиевски од огранотокот на Сдруженијето на пензионери од Охрид и Дебрца од Воска вели дека се работи на менување на статутот на Сдруженијето, да не може да се управува со него повеќе од 2 мандати. Ова раководство е избрано со слабоста на наши колеги. 40% на конститутивната седница напуштивме, се изгласа по теркот 30 години владење, 20 години владење. Го замена Тито во своето неуспешно и никакво раководење. Ние ги поддржаваме, значи иницијативата за зголемување линеарно на пензиите целосно ја поддржаваме. Нема пензионер што не ја поддржува таа иницијатива. Седиме за неја и ќе се бориме до крај, а исто така барам оставка тие што треба да даваат изјава, треба ти да дадат не еден делегат од ова собрание на Сдружение на пензионери на Воска. Тие работат криминално, без формирани тела, нецелосни тела. Официјалното Сдружение на пензионери не застана за нашите барања, пола од делегатите застана, значи тоа да равчистиме во старт. Значи Спонтан е Собиров трет поред. Исто сакам да кажам, е битно да нагласам дека овој собир е не политички, не партиски, е граѓански. Прво главно и основно барање линеарно зголемување на пензиите. Денес, освен во Охрид и во Скопје, пензионерите протестираа и во други градови од земјава. Барањата идентични, минималната пензија да биде 18.000 денари, линеарно зголемување на пензиите за 3.500 денари и зголемувањето на надоместоците. Пензионерите велат дека со ниските пензии тешко е да се живее. Примањата не стигнуваат ни за сметки и лекови и нема да отстапат од нивните барања. Ево јас како живеам, например, јас сум со 5400 денари пензија, македонска, никако не се живее. Само апчиња не стасваат, например. Да си земиш козметика, она што треба да си направи како една жена. Како што гледам, нема живот, искрено. И затоа дојдов да ги поддржам пензионериве и да се накрин, не 3500, него да се покрин малце поиќе, како тие што знаат во парламентите да земаат по 4-5 евра, па нека дајат по 300 евра една нормална плата, што е најминимална плата, ето како што е мојата. За разлика од другиве, може да имам нешто повисока пензија, која и не ми стигаат мене. А да ги прашате овие со високиве плати што земат, колку можат да издржат во текот на месецот, камоли пензионер еден со 12.000 или со 15.000 денари. Ова е срамота, жива срамота е. Мислам дека треба да се поводи сметка овај народ малу да заживети и да види нешто од она кое што го остел позади. Со најавеното зголемување на пензиите од септември за 6,8%, пензионерите со најниска пензија ќе добијат плюс околу 700 денари, додека оние со повисоки пензии до 2000 денари. Храбро срце бара да започне трансплантација на срце кај лицата со механичка пумпа. Пациентите со вградена механичка циркулаторна потпора со години чекаат трансплантација, но доколку се најде соодветен донор, државата треба да обезбеди владин авион за да се донесат стручни лица од странство кои ќе ја изведат операцијата.
да започне трансплантација на срце кај пациентите со механичка пумпа. Со оваа порака Националното здружение Храбро срце го одбележа денот на органодорителството. Пациентите со вградена механичка циркулаторна подпора со години чекаат трансплантација, но доколку се најде соодветен донор, државата треба да обезбеди владин авион за да се донесат стручни лица од странство кои ќе изведат операцијата. Со години добиваат само ветувања, а досега не е извршена ниту една ваква трансплантација во земјава. Тоа е возможно со ставање во функција на владиниот авион, бидејќи за трансплантација имаме време само 3-4 часа, а за 3-4 часа од Словенија, Германија, од Хрватска би можело да пристигне доктор само со авион. А таква можност може да ни пружи владата, со кој што имаме разговарано со членови на владата. Пред неколку години беа 25 пациенти со механичка пумпа, но бројот се намалува. Денес останаа десетина. Во Охрид и Струга има 2 лица, едниот на 38 годишна, а другиот на 31 годишна возраст. И двајцата 4 години чекаат ваков оперативен зафат. Времето истекува, овие уреди никако не може да се представат како што сакаат да ни ги представуваат како трајна дестинација. Трајна дестинација да, се за лица кои што навршиле 65-70 години и кај кои што трансплантација е речиси невозможно да се направи, не може да ја издржат. А за помлади луѓе во светот веќе е практика прво да се постави пумпа, мост до трансплантација, а потоа да оди на трансплантација. Врзани со механичка пумпа 24 часа, овие луѓе се комплетно зависни од напојување. Батериите, каблите и струјата им значат живот. Тие се секојдневно изложени на ваков животозагрозувачки ризик, а единствената надеж им е трансплантација на срце. Во Велгошти се одржа традиционалната вечер на Живко Чинго. Пред присутните свое обраќање имаше заменик градоначалникот на општина Охрид Перчо Божиновски и добитникот на наградата за најдобар расказ Иван Антоновски. Синоќа во атарот на црквата Света Петка во село Велгошти се одржа традиционалната културна манифестација Вечер на Живко Чинго, посветена на еден од нашите најпознати литературни великани. Пред присутните своја обраќање имаше заменик градоначалникот на општина Охрид Перчо Божиновски. Се чувствувам гордо и возбудено што како македонист, како охридјанец и пред се како македонец ја имам оваа привилегија да зборувам за ваков маркантен лик како Живко Чинго, кој по својата оригиналност е икона на македонската култура и книжевност, кажа Божиновски. Неговите дела носат незаборавна емоционална интензивност, стимулирајќи не на размислување за луѓето, идентитетот и општествените вредности. Тој не учи како да гледаме на светот околу нас од различни аспекти и да го цениме нашето богато наследство. Ние како генерација треба да продолжиме да се восхитуваме на неговата книжевна моќ, да го чуваме неговиот спомен и соодветно да го вреднуваме. Токму во таа насока и организацијата на оваа традиционална манифестација, со која му оддаваме достојна почит на неговото име, која остава неизбришлива трага на нашето национално битие, истакна Божиновски. Божиновски во лично име и во името на градоначалникот Кирил Пецаков упати честитки до Иван Антоновски, кој е овогодишен добитник на наградата Живко Чинго, и до сите автори кои зедоа учество на литературниот конкурс на општина Охрид. Говор пред присутните имаше годинешниот добитник на престижната награда Живко Чинго за најдобар расказ Иван Антоновски, а свој осврт за Чинго во песните имаше Валентина Божиновска. Под мотото Езерото не е корпа за отпад, најмладите од Струга испратија силни еколошки пораки. Викендов се реализира голема еколошка акција, при што се чистеа плажите вдолж Струшкото крајбрежје. Акцијата беше во рамки на проектот Екологијата, дел од нашата култура, кој се реализира со подршка на Министерството за животна средина и има едукативен карактер. Младите стружанчиња го чистеа брегот на Охридското езеро во рамките на проектот Екологијата, дел од нашата култура, кој се реализира со поддршка на Министерството за животна средина. Се чистеше отпадот на повеќе струшки плажи. Под мотото Езерото не е корпа за отпад, најмладите испратија силни еколошки пораки. Носителите на проектот Сдруженијето на граѓани Нова Порта велат дека преку вакви акции за чистење на најкритичните точки вдолж брегот на езерото се создава убава слика пред бројните туристи кои престојуваат во Струга. Исчистените плажи се мапираа со екознамиња. Креирањето на било каква политика поврзана со здрава животна средина е процес кој што почнува од најрана возраст. Тоа значи дека
секој еден од нас првите информации ги прима во рамките на своето семејство, потоа во преку образовниот процес. Она што како сознание секој од нас треба да го има е информација која што треба да ја добие од семејството, од луѓето кои што се грижат за животната средина воопшто. Така што и ваквите акции ги поддржуваме во целост во поглед на работа со млади деца, луѓе кои што туку што зачекруваат во животот, мора да ги имаат овие информации. Од спортскиот клуб Соларис кој беа дел од екоакцијата велат дека ваквите акции пред се имаат едукативна намена, а практичните примери се најважни во борбата за заштитата на животната средина. Како општествено одговорна организација, спортскиот клуб Соларис секогаш ги поддржува ваквите иницијативи. Така и денес ја лоцираме важноста на едукацијата на младите спортисти во превенирање на загадувањето на тој начин што ќе се едуцираат да бидат екологисти, да бидат склони кон одржување на чистата животна средина и во секој случај да се научат како да се справуваат со отпадот кој што не обкружува се повеќе и повеќе. Иницијативата секако беше поддржана од нашиот помладок. Неколку пати, во неколку наврати имаме реализирано вакви активности. Во рамките на проектот се реализира и едукативна работилница за подводно чистење на езерото. Пред младите беше потенцирана штетноста на отпадот врз ендемичниот свет, што милиони години живее во Охридското езеро. Тројца охридски теквондисти ќе не представуваат на светското теквондо ИТФ првенство кое ќе се одржи во Астана, Казахстан. Екипата се состои од 5 лица, од кои 2 официјални лица и тројца надпреварувачи кои се европски медалисти и најдобри поединци. Македонската традиционална теквондо федерација дел од светската теквондо ИТФ елита. 5 члена екипа ќе не представува на светското теквондо ИТФ првенство, кој од 18 до 26 август ќе се одржи во Астана, Казахстан. Екипата се состои од 5 лица, 2 официјални и тројца надпреварувачи кои се европски медалисти и наши најдобри поединци. Боите на Македонија во Астана ќе ги бранат Христијана Парулеска црн појас први дан, европски первак во категоријата кадети, Давид Крстевски црн појас први дан, европски вице шампион во спаринг борби од Пореч 2022 и Елена Јанеска црн појас први дан, европски вице шампион во спаринг борби од Пореч 2022. Инаку сите тројца се државни прваци во своите категории. Со нашите теквондисти ќе патуваат и 2 официјални лица, Маријанчо Лазарески црн појас петти дан, председател на Македонската традиционална теквондо федерација, официјално лице и национален тренер, и Зоран Парулески подпредседател на федерацијата како официјално лице. Тројцата наши представници се искусни надпреварувачи и закитени со европски одличја. Напорно се подготвуваа во изминатите 2 месеци во текот на летната сезона, одрекувајќи се од летниот одмор, со цел да дадат се од себе да ја представат нашата држава најдобро што можат и по можност да се обидат да се искачат на светскиот пиедестал, велат од федерацијата. Сите членови на нашата екипа имаат антидопинг сертификати задолжителни за учество на сите врни надпреварувања. Исто така председателот на федерацијата Маријанчо Лазарески изрази благодарност до Агенцијата за млади и спорт која е покровител на нашата репрезентација за учество на ова светско првенство, како и благодарност до општина Охрид која помогна за подготовките на репрезентацијата и благодарност до генералниот спонзор. Вечерва на програмата на 63-тото Охридско лето, театарската представа Декамерон од Джовани Бокачо, во режија на Мартин Кочовски на актерската екипа на театарот Војдан Чернодрински од Прилеп. Представата ќе се одигра на Долни Сарај со почеток од 21 часот. Продолжува драмскиот дел од фестивалот Охридско лето, вечерва на сцената на Долни Сарај со изведбата на поставката на представата Декамерон на Джовани Бокачо во изведба на актерската екипа на театарот Војдан Чернодрински од Прилеп. Во околности на глобална општествена безизлезност неизбежно е да се занимаваме со Декамерон, со триумфот на волјата на човекот наспроти ужасната незамислива препрека кон среќата, смртта. Ова е представа која ја следи цикличноста на постоењето каде човекот ни
низ постојана борба со вселенските или божествените неправди, успева експлозивно да го издигне својот дух. Силно удира по деликатни места на општеството, будејќи воодушевувачка радост од театарскиот чин. Декамерон е представа полна со живот. За жал, секојдневието не е, велат креаторите на представата. Во представата играат Александар Степанулески, Наташа Ачански, Здравко Стојмиров, Илија Волчевски, Димитар Георгиевски, Марија Спирковска, Илиевска, Ангела Наумовска, Игор Трпчевски, Михајло Миленковски, Андон Јовановски, Александар Тодески, Димитар Црцоровски, Цветанка Чавлеска, Сара Спировска и Леонардо Лазов, драматург е Лидија Митовска Георгиевска, сценографијата е на Филип Јовановски, а костимографијата дело на Јулијана Војкова Најман. Музиката е дело на оркестарот на театарот Војдан Чернодримски под водство на Пеце Трајковски Брада. Театарската представа Декамерон трае 2 часа и 30 минути и е наменета за целата публика. Следуваат вестите од светот. Генерал-штабот на вооружените сили на Украина утринава соопшти дека во изминатите 24 часа руските сили неуспешно се обиделе да напредуваат во правец на Купјанск и да ги вратат загубените позиции во областа Донецк и Запорожје. Подсиленован од руската авиација и артилерија, украинските војници продолжуваат да задржуваат руската офанзива во областите Авдеевка и Маринка, се наведува во извештајот. Се тврди дека руските сили неуспешно се обиделе да ги вратат загубените позиции во правците Бахмут, Шахтјор и Запорожје. Во исто време украинските одбранбени сили го продолжуваат напредувањето во правец на Мелитопол и Бердјанск, каде што ги утврдуваат своите позиции, соопшти генерал-штабот. Бројот на загинати во шумските пожари на Хаваите се искачи на 93 лица, а сега се појави ново видео на кое се гледа како група граѓани се бори со океанските бранови кога скокнале во вода за да се спасат од пламените јазици. Шумските пожари на Мауи островот станаа најсмртоносни во модерната историја на САД, додека властите продолжуваат да работат на идентификување на жртвите. Исто така се појавија нови видео снимки од луѓе кои скокаат во Тихиот океан во обид да избегаат од пламено додека пожарите го зафателе островот минатата недела. Жителка изјави за Fox 11 дека оние што биле во водата морале да чекаат 8 часа да бидат спасени. Таа кажа дека изгледаше како огромен факел. Моравме да трчаме во океанот. Веројатно бевме во водата околу 8 часа. Пламените јазици голтаат се. И покрај тоа што спасувачите извлекоа некои локални жители небезбедно, за жал не сите што скокнале за да избегаат од пламените јазици излегле живи. Севернокорејскиот лидер Ким Џонг Ун повика на зголемување на производството на ракети за земјата да може да добие преголема воена моќ и да биде подготвена за војна, објави државната новинска агенција, додека Јужна Кореја и САД се подготвуваат за нивните годишни заеднички војни вежби. Наредбата на севернокорејскиот лидер дојде откако тој во петокот и саботата ги посети клучните капацитети кои произведуваат ракети, платформи за лансирање ракети, оклопни возила и артилериски гранати неколку дена пред почетокот на американско-јужнокорејските воени вежби во кои Пјонкјанг гледа подготовки за војна. Затоа Ким Џонг Ун бара масовно производство на различни видови оружје, а зголеменото производство на ракети го гледа како задоволување на потребите на воедините единици на линијата на фронтот. САД ја обвинуваат Северна Кореја дека испорачува оружје на Русија во војната со Украина, што тие го негираат. Лидерите од Јужна Кореја, САД и Јапонија наскоро ќе се сретнат на трилатерален самит во Кемп Дејвид на 18 август, кога ќе разговараат за повеќе прашања како Северна Кореја, безбедносната соработка и војната во Украина. Летовите до и од аеродромот Катања во Јужна Италија се откажани изутринава поради ерупција на вулканот Етна, соопшти компанијата за управување на аеродромот. Компанијата САКО ја управува со меѓународниот аеродром Винченцо Белини, соопшти дека летовите се откажани до 13 часот. Вулканот Етна на италијанскиот остров Сицилија е еден од најактивните вулкани во светот со чести ерупции, висок е повеќе од 3300 метри и е еден од највисоките во Европа. Го завршуваме првиот дневник на ТВМ. Ви благодарам за вниманието со кое не следевте и пријатно.